Земјава мора да ги пополни испразнетите места во дипломатско-конзуларните представништва час поскоро, сметаат дел од експертите. Процесот на пополнување на новите амбасади мора да е професионален, на кадарот кој ќе влезе во ДКП-ата квалитетен, вели поранешниот амбасадор Нано Ружин. Според него недозволиво е од 57 државно-конзуларни представништва, дури 27 да се празни, меѓу нив и позициите во Вашингтон и Москва. Идејата за затворање на дел од амбасадите смета дека е оправдана бидејќи земјава поседува повеќе од потребната бројка на амбасади и амбасадорите. Според него, треба да се во доменот на економската дипломатија. Подхитно државата треба да го реши овој случај, меѓутоа секако дека тука е соочено времето со квалитетот. Да се биде доста интелигентен и мудар да се испратат најдобрите наши дипломати. Македонија отприлике треба да има еден релативно скромен ниво на амбасадори, тоа повеќе да се во доменот на економската дипломатија. Како и кога ќе се пополнуваат местата, за сега нема информации, но затоа се најавува затворање на неколку амбасади за кои анализите на МНР покажале дека немаат оправданост. Од Министерството за Канал 5 велат дека се работи за долг и сложен процес во кој е вклучен државниот врв. Во континуитет се прават анализи за потребата од евентуално затворање или отворање на ДКП-а согласно надворешно политичките приоритети и дипломатските капацитети. Се работи за долг и сложен процес во кој се вклучени Министерството за надворешни работи, председателот на државата и владата на Република Северна Македонија. Македонија има свои 35 дипломатско-конзуларни представништва во вкупно 30 држави во Европа, 7 во Азија, 6 во Северна Америка, 4 во Австралија, по едно во Јужна Америка и во Африка. Сепак, земјава освен во Европа и Северна Америка е представена од вршители на должност во скоро сите амбасади и конзуларни представништва на останатите 5 континенти.